Речиси час и половина жена на околу 35-40 годишна возраст стоеше на петиот кат од зградата во обид да си го одземе животот. Соседи на другите тераси, луѓе од Скопски Карпош, медицински персонал, пожарникари и полиција беа собрани на и околу булеварот Илинденска. Поставена беше и мека подлога во случај жената да скокне. Ја поставиле пожарникарите, а нив ги повикале соседите. 10, 12 и 20 примивме дојава дека имаме техничка интервенција, има жена која сака да се фрли од тераса, да си го одзема животот. Имаме специјален душек на надувување, со тој тргнавме навака, со цел, ако решила да се фрли, значи да падне на душекот. Нашата работа ја завршивме како што треба во долниот дел од, значи, на приземјето. Се обиделе со јаже од погорниот кат да ја дофатат и да ја спречат, но во меѓувреме стигнала и интервентната полиција, која успеала од внатре во станот да ја извлече од терасата. Имав дојава од интервентна полиција да не преземаме ништо, дека они ќе ја преземат акцијата од тој момент па натака. До тука е нашата работа. Од тука натака интервентната полиција со насилно ја провали вратата и ја смирија жената. Откако драмата за среќа не заврши трагично, жената влезе во болничко возило и ѝ беше понудена прва помош. Долу со полицијата стоеше човек кој според соседите сведоци е нејзин близок. Но приказната што точно се случило и кој бил мотивот за жената да сака да си го одземе животот сѐ уште е непозната. За сега нема официјални информации од надлежните институции.